Градежна механизација на јавното претпријатие Македонија Пат ја започна изградбата на втората фаза од патниот правец Теранци и Кучичино, што е дел од регионалниот пат Виница Штип. Делницата е со должина од 3 километри, а во моментот се врши порамнување и проширување на теренот, пошто до почетокот на летото се планира да се асфалтира коловозот. Овој патен правец е дел од регионалниот пат кој ги поврзува општините Чешиново, Облешево, Зрновци и Карбинци. Со неговото комплетирање ќе се намали интензитетот на сообраќај што се одвива по магистралниот пат А3, а воедно за жителите од селата под Плачковица ќе се скрати пристапот до соседните општини за околу десетина километри. Изградбата на патот од Теранци до Кучичино е дел од програмата на јавното претпријатие за државни патишта на Република Македонија за изградба на регионалната делница што ќе поврзува пет општини. По завршувањето на делницата, источниот регион ќе добие комплетно ново алтернативно сообраќајно решение од Виница до Штип. Инвеститор во изградбата е јавното претпријатие за државни патишта, од каде се обезбедени потребните средства за изградба на целиот патен правец со должина од над 19 километри. Пробивањето и асфалтирањето на делницата меѓу Теранци и Кучичино ќе чини околу 15 милиони денари.